Јас сум Нина Шерифовска, директорка на Парк Резиденс, директор на Фондацијата Енвер Маличи, кои се дел од групацијата Маличи Груп. Исто така сум косопственик на неколку компании кои што се занимаваат главно со дигитална писменост на млади и едукација. Можеби ова звучи дека е многу или како невозможна мисија, меѓутоа, за мене успешноста е она што го носите во себе, а не на себе. Маличи Груп е корпорација која што делува повеќе од 30 години. Брои некаде околу 500 вработени во 12 различни компании и тоа е она кое што можеби не прави, да кажам, посебни. Делуваме во повеќе земји, Македонија, Косово, Албанија, Хрватска и Германија. И исто така сме застапени во повеќе индустрии, како што се трговија, производство, недвижности, туризам и градежништвото. Секоја година како групација, односно како вработени во групацијата, се трудиме да биде поуспешна од претходната, совладувајќи ги, нели, сите предизвици кои што ги носи самиот бизнис. Меѓутоа, морам да кажам дека и родовата еднаквост, односно застапеноста на жената во управувачкиот врв, значи не можам да тврдам нормално, бидејќи има многу предуслови кои што треба да се исполнат за да имаме еден балансиран, да кажам, балансирано присуство, односно родова еднаквост. Меѓутоа, како корпорација се трудиме да тоа го балансираме колку што можеме повеќе. Секогаш компанијата наша и давала предност на жената. Иако економското учество и можностите на жената растат, нели, во нашево ново време, меѓутоа Светскиот економски форум проценува дека со ова темпо некаде ќе ни требаат уште 150 години за да достигнеме некаква балансираност во родовата еднаквост. А додека од друга страна, предизвиците на нашето време се да вештачката интелигенција веќе го заменува човекот. Значи, не е битно дали е маж или жена. Утре ќе биде едно работно место ќе го води робот. Така да оваа дигитализација која што е, да кажам, предизвик на ова време, ќе ги менува работите понатака многу рапидно. Економското учество на жената беше особено погодено за време на пандемијата, се заради грижата на семејството, едукацијата на децата, која што знаеме дека во тоа време се одвиваше од дома. Така да жената беше приморана да нејзиното економско присуство го, да кажам, стагнира или многу индустрии беа погодени, а особено жената за време на пандемијата, како што е туризмот, како што е малопродажбата, и многу жени мора, да кажам, да се откажат од своето работно место. Моите препораки за застапеност, за поголема застапеност на жените во претприемништвото е да бидат прво храбри, да се охрабрат и да ја поттикнеме онаа женска солидарност со тоа што ќе дадеме поддршка. И заедно ќе градиме систем, бидејќи само системот е оној кој што, систем на вредности, кој што утре ќе ве брани, ќе ве заштити и мотивира во исто време да чекорите напред и заедно. Да, поединецот е важен, меѓутоа примерите покажуваат дека никој сам не постигнал ништо. Позади секој човек има некој кој што поттикнува, кој што охрабрува, мотивира, а кого да очекуваме да биде тоа ако не е самата жена до жена? Така да, можеби ова звучи, сите сме го слушнале, сме го разговарале, меѓутоа мислам дека повеќе треба да се применува во пракса. Односно да бидеме пример како една жена крева и мотивира друга жена. Освен успешноста, да кажам, во бизнисот или во претприемништвото, е многу битно и семејството, бидејќи тоа е дел од целата оваа приказна и од секоја жена. Јас сум успешно реализирана мајка, која што има керка иден кардиохирург, син кој што го води семејниот бизнис и двајцата се репрезентативци на Република Северна Македонија, џудисти со кои што испишаа историја. И сметам дека поддршката од семејството игра многу важна улога во успешноста на жената во било која професија.